Дали овдека во Струга има нешто што добро направи? Еве, кажете ми вие да ги пофалиме барем за тоа. Има ли такво нешто? Сите се согласуваме дека нема ништо такво. Секаде каде што стапна во Македонија, истиот одговор го добивам. Тоа ли го заслужуваме како народ, тоа ли го заслуживме како нација? Вие тоа не го заслуживте. Не само вие, тоа не го заслужија ни Стружани. Тоа не го заслужија нити еден град во Република Македонија, ниту една етничка групација во Република Македонија. Суштината е поинаква. Единствена работа која што во овој момент расте, единствена работа која што во овој момент се движи напред, се камионите на фамилијата. Единствена работа која што во овој момент се сее, се плантажите со марихуана на фамилијата. Единствена работа која што во овој момент цути, се пупките во судството кои што на Зоран Заев ќе му овозможат ослободителна пресуда. Тоа е она што во овој момент оди напред. Камионите на семејството и фамилијата, плантажите со марихуана и пупките во судството, за да можат на Зоран Заев да му обезбедат ослободителна пресуда, да ве направат сите вас слепи при очи и глуви пред уши. Тоа е единственото нешто што го понудија на Македонија. Второ што и понудија е како да ја заковаат Македонија на дното по раст на бруто домашниот производ. И оваа генерација во ВМРО-ДПМНЕ која што учеше од првата, растеше со втората, има сега конечно шанса. Конечно шанса да раскрсти со транзиционите остатоци кои што ја уништија нашата татковина. И не смееме оваа шанса да ја пропуштиме. И треба ние да бидеме пример како таа шанса треба да се искористи. Запамтете го ова. Секоја генерација има своја битка, нашата битка ќе започне на 2 јуни 2018 година во сабота во 20 часот пред платото на владата на Република Македонија.